Синоќа се одржа средба меѓу партнерите од коалицијата Вреди. Дознаваме дека коалицијата Вреди сѐ уште не го прецизирала датумот кога ќе се спои во една партија. По турбуленциите создадени со заменувањето на Таравари од коалицијата, партиите на Меджити, Ибрахими и Касами најавија дека ќе станат единствен политички субјект. Ова беше најавено минатата недела, но сега е одложено за следната недела. Целата постапка би можела да се пролонгира и до крајот на месецот. По конституирањето на раководството на Вреди ќе се разговара за модулите, органите и начинот на функционирање и роковите. Ова се очекува да се направи во текот на неделата што следува или до крајот на април. Минатава недела последните изјави на некои од лидерите беа дека не е важно кој ќе биде претседател на новата партија. Nuk ka qenë çështja deri tash se kush do të jetë kryetar, më së paku brenda VLEN-it ka pasur debat se kush do t'i prijë këtij subjekti politik dhe se si do të bëhet ndarja e përgjegjësive. Për ne është me rëndësi që VLEN të vazhdojë misionin të cilin e ka nisur në zgjedhjet parlamentare, të bëjë ndryshimin dhe të sjellë një frymë të re, të sjellë një qasje të re në politikën e Maqedonisë së Veriut. Лидерот на Демократското движење Изет Меджити по заменувањето на Таравари рече дека новиот субјект ќе има консолидирана структура, информативен центар, кандидати, програма и заеднички советнички листи. Në ditët në vijim do të kemi edhe themelim të shtabeve të VLEN-it për të garuar bashkarisht në zgjedhjet e ardhshme lokale. Në ditët në vijim do t'ju informojmë edhe për riorganizimin politik të strukturës dhe për strategjinë e VLEN-it për zgjedhjet e ardhshme. Me këtë rast, u bëjmë thirrje të gjithë anëtarëve, simpatizantëve, votuesve dhe funksionarëve të Aleancës për Shqiptarët, që të distancohen nga politikat e përçarjes të zotit Taravari, e sponsorizuar nga BDI-ja dhe oligarkët tjerë, dhe të qëndrojnë në koalicionin e ndryshimit, sepse vjeshta sjell një fitore të re. Но дали ќе има промени и во владиниот кабинет, за ова од Вреди велат: Одлуката за тоа кој останува и кој влегува во владата е заедничка владина одлука. Потребна ни е нова дискусија дали оваа влада останува на истите принципи на кои е создадена, како што е борбата против корупцијата. Доколку сме согласни за тоа, треба да разгледаме дали сите партнери се посветени на овој стандард или има одредени бранувања и кокетирања со партијата, чиј стандард е криминалот и корупцијата. Тоа се дискусии внатре во партијата, чиј епилог не треба и не можеме да го предвидиме, се вели во одговорот од коалицијата Вреди.